Председателот на ВМРО ДПМН и Никола Груевски заедно со неколку партиски функционери денеска остварија средба со граѓаните од општина Чучер Сандево. Ги посетија селата Бразда, Чучер Сандево, Мирковци и Кучевиште. Во директен контакт со граѓаните тие се запознаа со проблемите со кои што се соочува самото население. Граѓаните побараа од Груевски нивните барања да бидат запишани во програмата на ВМРО ДПМН од причина што само тогаш се сигурни дека тие ќе бидат реализирани. Мене беше задоволство што можев директно од теренот граѓаните да слушнам за овие проблеми. Интересно е тоа што сите бараат да биде внесена во програмата на ВМРО ДПМН. Значи не велат ветете ни дека ќе ја направите, туку ветете ни дека ќе ја ставите во програмата, од причина што знаат дека кога ќе ја ставиме во програмата некоја работа, таа работа се исполнува. И мене ми е задоволство што дојдовме до тој степен да луѓето разбира дека кога нешто ќе влезе во програмата на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, тоа е веќе речиси завршена работа, затоа што веќе е прашање на време во тој мандат кој што следува, точно кој ден, односно која година или месец ќе биде завршено. Во село Бразда како главен проблем граѓаните го истакнаа локалниот пат кој во моментов е направен од коцка и побараа негова реконструкција. Со инфраструктура како е место? Патишта, канализација, патишта, водовод. Имаме одвод, имаме довод. Патиштата се релативно добри. Само коцката е проблемот. Александар Рутаревски улицата, коцка си ја викаме ние. Коцката? Коцката е проблем, да. Ја планирате ли нешто со коцката? Да, планираме, председателе. Оваа година 15 милиони денари, следната година 15 милиони денари. Значи, во две години одвоивме 500.000 евра за санирање од коцката до Мирковци. Тоа ќе значи да се замени коцката со асфалт? Да, ќе ставиме да асфалт. Дел ќе остане, на делови ќе извадиме и ќе ставиме асфалт. Односно рехабилитација на постојниот пат. И плюс има дел кај што е од градот Скопје и кој се може да каже, они од Бутел треба да почнат. Паралелно ќе работиме тоа што ќе го заврши градот Скопје, ние ќе продолжиме понатака по регионалниот пат. Бидејќи се мешаат надлежностите на овој регионален пат, дел е на градот Скопје, дел наш. Сега ги ставивме парите, помина и ние ќе да почнеме. Тоа значи дека цело ќе се среди? Или во најголем дел? Во најголем дел. Во најголем дел. Значи на градот Скопје од Бутел па се до влезот на гробиштата Бутел. Ние правиме проект, сега прават анализа дали врз коцката дозгора се стави само асфалт или пак да се извади целосно коцката и од оздола се стави атмосферска канализација. Значи тука се анализираат, али во секој случај оваа година градот Скопје она половина од неговата надлежност што ја даде Бутел ќе ја направиме. И тоа е најоштетениот дел од коцката. Иначе регионален овде од Мирковци па лево па нагоре према Бањани. Така да тој дел и овој на градот значи, да го средиме. 16 и 17 во најголем дел овој проблем ќе се среди. Груевски во село Чучер Сандево изврши увид во градежните активности за изградба на детска градинка, која ќе биде со капацитет за 150 дечиња. За доизградба има финансиски проблем за да ја доизградат градинката, им помогнахме, им обезбедивме средства, треба да се заврши оваа година. И ќе биде прва градинка овде во оваа општина? Да, ќе биде прва градинка. 150. До сега воопшто нема градинка и децата најчесто ги носат во Бутел, во Чаир, во Центар, се сноујат и така натаму. Сега ќе имаат градинка, посебна општина, посебна градинка. Ќе има и вработување за доволно кадар за да се грижи за децата, лицензиран. Кога очекуваш да се заврши? Со начално со општината како што сме договорени и како што има дадено зборе до септември оваа година треба да се заврши објектот. За од септември да ги прими првите деца. И очекувам да го испочитуваат ветувањето, бидејќи кога им фалеа средства, ние им помогнахме со средства за да се заврши објектот. Очекувам да онака како што сме се договориле така и да испадне. На средбата со Груевски граѓаните го посочија и проблемот со изградба на локалниот пат кој што води до село Чучер Сандево. За патот би кажа дека се ставала фекална канализација и дека сега ќе се асфалтира, така ми рекоа. Така, во овој период ќе се улицата ќе добие асфалт и за градинката и за основното. Тоа во овој период кога отприлика? Во месеци јан. Два месеци, не повеќе. Значи март април. Така. Тоа е планот на општината, така? На општината, така. Да го асфалтира тој пат кој што сега го помине. Коцката горе до кај што свртевме тука. Колку метри е тоа? Некој околу 900 метри. 900 метри. Така. Ова ќе оди на време. Градинката? Ова ќе оди со динамика и финансиските средства сега ги зборев и со министер и стигнем. Така, до септември ќе се стигне да се заврши. Се надеваме, со господа. Добро, добро. Оти дел финансира општината, дел финансира владата, затоа прашам. И ние сме како општина благодарни за финансиите кои ги додели владата октомври месец, мислам дека беа.
Груевски оствари средба и со жителите на село Мирковци, а на средбата во Кучевиште еден граѓанин со хемофилија му се заблагодари на лидерот на ВМРО ДПМН за тоа што преку Министерството за здравство се обезбедени лекови за ретки болести. И ви благодарам уште еднаш и на Министерството зашто ни обезбедивте и за ретки. За ретки болести. За ретки болести, оснивач сме како здружение на ретки болести. Господ нека ве благослови и вас, и ВМРО ДПМН и цела Македонија. Благодарам. Тоа беше голем проблем со ретките болести, со лекови за ретките болести. 100% сум запознаен. Бидејќи навистина се ретки, а многу скапи лекови. И луѓето не може да си ги обезбедат и по една долга анализа што ја направивме, најдовме начин. Жителите на село Бразда се пожалија на проблеми при пласманот на кроми до Тарпаџик, пошто е договорено заменик министерот за земјоделство во следните денови да го посети местото за да види како може да се реши овој проблем.